Долги години, веќе дваесетина години работам со Лајонси и со други хуманитарни организации, каде што, да, морам да напоменам, најголемата активност ни беше прегледувањето, еден голем проект на 80.000 деца во Македонија, во неколку града и околните села, каде што децата им се одредуваше диоптрија со посебно апаратче и со помош на таа активност успеавме преку Министерството за образование и труд и социјала да се спроведе задолжителен преглед кај дечињата од 3 до 6 години предшколска возраст, за да може да се запишат понатаму и во школа. На тој начин успеавме, како што е спроведен оваа активност и во Италија и во Швајцарија, да се донесе закон и децата да бидат заштитени, да не одат со голема диоптрија или со намален вид во прво одделение.